имавме долга дискусија и преговори со ОКТА. Тие својот попуст ќе го продолжат до крајот на месец април, што значи дека за дизелот во овој момент имаме попуст од 3 денари по литар, а за безоловниот 95 и 98 октански ќе имаме дополнителни 2 денара за литар. Или кога сето ова ќе се собере и кога сето ова ќе се изанализира, тогаш доаѓаме до цена која што за дизелот ќе биде иста како и до сега, практично, доколку се вкалкулира попустот од 4 денари за акцизата и 3 денари кои што го добиваме од ОКТА, така што оние 7 денари потенцијално зголемување по литар ги амортизираме, додека пак кај безоловниот 95 и 98 октански, покрај оние 2 денара акциза по литар, ќе имаме дополнителни 2 денара по литар намалување, односно ќе бидеме во минус од цената која што беше во изминатиот регулиран период, односно изминатата недела. Со ова уште еднашка покажуваме дека се грижиме за стандардот на граѓаните и дека тој ни е најважен приоритет во овој момент. Исто така, дозволете ми да ве информирам дека минатата недела веќе конзумот, односно потрошувачката, достигнува до рекордни 2 милиона литри на ден. Имаме жесток притисок на северната, западната и на јужната граница, каде што потрошувачката на одредени бензински пумпи е и триплирана. Што значи дека граѓаните на соседните држави доаѓаат кај нас да ги полнат резервоарите и да ги користат услугите на бензинските пумпи. Во овој момент немаме потреба од било какво ограничување.